Сезонски добро, али преко зима е тешко. Тешко е, ептен тешко. Много тешко. Фактички сезонски има туристи доста, па от тоа има секој корист, мислам. Тоа е тоа. А за вас како таксист како е? Нормално, кога има туристи, се имат обрт на пара. Нормално, живачка е по-добро. Али зимно време е тешко. Дали тоа значи дека преку сезоната печалите, за да можете зимно време да преживувате? Како е можно еден месец со 11 месеца, тоа е стварно тешко. Алтернатива работа се бават, али тешко се најде, ради тоа што се немат за најдруг. И останува се само на такси. Што за вас представува социјална правда? Дали знаете што е и колку е таа задоволена во Охрид? Социјална правда? Не, нема некоја представа за тоа. Се мисли конкретно на односот, со односот меѓу богатите и сиромашните, дали е голем размерот? Значи, што голем има? Размерот. Голем е размерот. Размерот е голем. Како е во Охрид? Во Охрид е голема разлика ради тоа што многу луѓе се сиромашни, како да речам, мислам, не се на тоа ниво што беа прво. Сега веќе се памнати, ептен, па тоа ради тоа што се затворени фабрики, бе, па. Тоа е тоа. Бев учителка в село, 24 години, после овдека во Охрид се префрлив, 10 години и сега сум на пензија. А, моричерко, цел месец не можеме струја, на печка се топлиме, сега ние стари луѓе и треба пари повеќе. И зато, и јадењето ќе го скратиме нормално, сега треба пари да се бера за струја. И така. Како се задоволни охриѓани, каков е животот во Охрид? Тие шо имат голема пензија, ово живеат, иначе нормално така. Дали се задоволни од туристичката сезона генерално? Да. Урано и... да. А кога идат туристите, овдека е поскапо. Како туристичко место, нормално скапо тие. Дали можеме да зборуваме за социјална правда во Охрид? Јас со тоа, да ви кажам право, добро е, али не е баш така платени овие социјалците што се. Што ќе прават со 2000 денари? Што ќе прават? Ајде, ја сега да влегвам овдека во продавницата, 2000 одма ќе ги поарчам. Куќата што не сака. Така. Апчиња ќе земимат и со рецепти што е одат. И така, животот така течи. Па не живе, ма нема ти овие другите што се не живе. Ти што се кај нас е катастрофа. Помалу од пензиите нема веќе. Еве има 10-15 години што земам, истата пензија го земам. А не стигат. 7 души ранам со една пензија 7000 динари. Е тоа е. Друго немам ништо што да кажам. Како се снаоѓате? Дали можете да ги зраните тие 7 души, фамилијата? Сила, со сила. Немат. Ој ме питаме по некој пат, кога немаме, разбираш, што да правиме? Не стигат. Што да правиме? Друго немам што да зборам. Никој кого да го прашате, никој не е задоволен. Скапотија да не правиме муабет, туристичко стварно, ама скапотија голема е. Ништо не се земат. Едно кило черешни 120 денари. А се јадат сега черешите. А странци немаме туристи. Тие сгрешија многу со оваа аферата што беше. Ќе добија многу, ама сгрешија многу. Не можам да дам изјава. Не сум човек од јавност, не сакам. Така. Па искрено со гужвите што беа порано. И се, кога ќе направим спорото, се многу помалку луѓе имат. Поќе се странци него наши македонците зашне дете прашање. Или некако се послабо и послабо. Дали за младите има работа или тоа е само за време на туристичката сезона? Па ако сака да работат имат. За во туристичка сезона претежно што работат тие се од надвор од градов.
тешко да се најде работа, или ако сака да се работи, има. Па со оглед на тоа што младите се повеќе се иселуваат од градот, значи е сиромашен град. Се повеќе и повеќе се сиромашива. Вие вработен сте? Да. А можете да ми кажете дали за вас и за вашето семејство, вашите месечни примања може да ви овозможат пристоен живот тука во Охрид? Па пристоен. Карпиме некако крај со крај. Не е да се жалим, али се надеваме на подобро. Дали вие лично сте размислувале да се селите од Македонија? Не размислуваме, го размислуваме се уште. Значи што ми допадне прилика, сигурно би заминале. Со надеж да печалите и да се вратите или воопшто не би се ни враќале? Би се вратиле, зависи како би била состојбата тука, али поиќе за таму застанувани во странство. Мислите на економската состојба или на политичката? Економска состојба. Политичката состојба зависи од економската состојба. Двете се поврзани. Како е живото, не е во како е. Како е, ништо не е, како е. Вие пензионер сте? Или работа? Не, ништо не сум. Па како преживувате? Ја знам и тој горе знајте. Никој други не. Вие го издржувате вашето семејство со своите? Да. Успевате во тоа? Молим? Успевате во тоа да постигнете од месец во месец? Не, мали како месец по месец. Давачки не можеме да стигнеме, не друго. Ова не е држава. Чим е Груевски и други овде, ништо не бидвит. И Алиамети. Вашеве деца тука си или на печало во странство? Керки имам ја во странство. Само ти е за себе. За мажите, за себе, за тоа. Ви праќате ми помалку? Ми помага? Некогаш. Кому дават мажење, ко не, немат. Нигде немат работа овде. Овие споменици работа не дават. Дават фабриките. А фабриките сите затворени? Сите затворено. Што имат отворено тука? Не. Овде живот овде по-лошо идат и по-арно не идат овде никогаш. Не. Па мислам дека заминуваат во странство, да. И завршат факултет и заминуваат во странство, да, мислам така. Охрид е туристичко место, зошто е тоа така? Зошто нема работа за младите охриѓани? Па затоа што работата му е 3 месеци. А со 3 месеци не се живее. Годината има 12 месеци. Па ние по старите веќе се навикнавме на тие примања, а младите, не знам, некако поголеми амбиции, поголеми желби и нивните побарувања се поголеми, за разлика од нашите. Така да и да би се вработиле, мислам дека не би биле задоволни со платата, да било од медицински или било која фабрика или било што друго, да. Се снаѓаат луѓето, ама многу слабо има работни организации што се запросуваат луѓе. И луѓето буквално се иселија, мислам на младите. Секој со по добра школа, кој остана скупија, кој за иностранство. Тие што стануваат, остануваат и се снаѓаат како можат. Нема работа. Едноставно, нема фабрики де се опустошени и функционираат некои текстилни работилници. Сега тек се презема некои почетни акции, да речем, за поголем работување. Иначе до сега беше во Охрид, мислам, од најиндустријски град, да речем со Штип, сега да иде после во Македонија. Па нормално дека има разлика во сезона и ван сезона. Мислам, убаво се живе, немам некоја приметба, но кога има прилив на туристи, нормално Охриджани ставаат туристи и приливот на средства им е малку поголем и може да си приуштат поголеми уживања. Живеечката им е поарна и така. Јас работам и имам некаков пристоен живот, да. Сега за сега така е, понатака не знам како ќе биде. Сега се прават напори то да се подобри, така со реформите и со тие сите новини кои ги справедвит владава, мислам дека и во тој сегмент ќе се подобрят работите, условите. Дали со вашата пензија можете да живеете пристојно тука во Охрид од месец за месец? Не можам, ама убое. И полошо му да бидет. Супер е. Супер е. Кој работи, ќе стигнит. Кој молчи, соседење немат. Ама биди погласна сега како викаш. Не. Уживајте.
се живее. 38 години работев во Дрим, патував 35, ево и су херој на Македонија. А за младите како е во Охрид? Во Охрид, не знам зошто. Треба тие да организираат како. Работит кај приватњак. Ќе го пријавит кој не го платят. А со молчење, немат ништо.